Извинете, колега Мисовски, не знам дали да го сфатам ова како навреда или како комплимент. Колешке, јас сум три мандати во ова собрание. Ја еве да ве посоветувам, пошто прв пат се јавувате за реплика и сакате да ни дадете впечаток дека вие гратис работите овдека, оти сте имале повисока плата во високото образование. Јас никогаш никој колега не сум го навредил одовдека. И да ви кажам, вие сте дел од личностите што три години потрошија на сите граѓани на Република Македонија бесцелно, без да реализираат ниту еден проект. Кој што зборува и како зборува, судат граѓаните. За мене пресудиле пет пати. Два пати сум бил носител на листа на локални избори, три пати сум пратеник. Вие потрудете се да ја реализирате вашата програма, за пак да бидете пратеник, пошто гледам дека уживате во оваа функција. И да ви кажам вака искрено, за мене не постои родова нееднаквост. Јас сакам сите жени, ако се квалитетни, 80% да бидат раководни кадри, а не услов да биде полот. 90% нека бидат, 100% нека бидат. Ама да не бидат партиски функционери, бидејќи вие во вашата програма, како универзитетски професор, не сте му го ветувале тоа. Затоа потрудете се да не му го трошите времето на жените и на граѓаните, туку да реализирате програмата. Благодарам.